Според Министерството за култура и туризам, незаконското упатство за пресметка на платите во културата, испратено само со подпис на министерот Љутков, е единствен начин да се пресметаат платите на вработените, а како изговор ја наведуваат невграденоста на зголемувањето од 10% во коефициентите по работно место, утврдени со членот 66 од колективниот договор за култура. Вака денеска реагира од Синдикатот за култура на Македонија на вчерашната реакција од Министерството дека зголемувањето на платите за 10% во септември 2023 година не било вградено во коефициентите по работно место, па поради тоа секоја објава за нова минимална плата предизвикувала зголемување на износот на минималната бруто плата за 10% и создавање нова минимална бруто плата што одстапува од објавената согласно закон. Со ова Министерството за култура најверојатно сака да планира некоја теза дека ова зголемување на коефициентите во 2023 година за 10% СКРМ го одбил како предлог на Министерството и дека сега токму ова упатство што сега е донесено представува соломонско решение за пресметка на платите. Зголемувањето на коефициентите по работно место не било споменато во предлогот од 2023 година за подпишување анекс на колективниот договор за култура. Синдикатот сепак го одбил предлогот, бидејќи увидел дека под маската за правилна пресметка на платите се отвора простор за незаконски дејства, а пресметката на плати во упатството, доставено до институциите од културата за оваа година, е доказ дека лани во април ресорот незаконски ги скратил платите за 13%, вели Атанасовска. Некоментирањето од Министерството за култура и туризам на 15 судски пресуди во корист на СКРМ поради ланското кратење без почитување на општиот колективен договор за јавен сектор, за Атанасовска е доказ дека Министерството постапило незаконски. Проблемот не треба да се игнорира, туку да се реши, дополнува претседателката на Синдикатот за култура. Од Министерството за култура и туризам велат дека до нив не стигнал документ со кој се потврдуваат тврдењата на СКРМ.